Добро, еве, ова денеска како перформанс на сите нас, хулиганите и хулиганките, составен дел на ова шарена револуција, беше чин на солидарност кон сите овие другари и другарки кои што се подмечат на неправдата и репресијата од страна на нова власт, за да споделиме повеќе илјади граѓани, вклучително и нас, лидерите на политичките партии, на понесување на одговорноста, на фарбањето на институциите кои што се веќе делегитимирани во Република Македонија.